понекогаш. Понекогаш шетам по улиците навечер и моите стапала, како што одам ги чувствувам како големи и меки шепи, како на тигар. И месечината, месечината свети од озгора толку светло како од дамнина, што ме тера да ја гренам раката и да ослободам див и чуден звук што не бил слушан од повеќе стотици години. Но тој звук е внатре, во секој од нас. Длабоко, длабоко во нас.